Имавме пауза 10 месеци, али мислам дека тие што дојдовме тука, што одговоривме на повикот, мислам дека треба да дадеме максимумот и да одиграме како што знаеме, како што треба да играме за националниот грб. Мислам дека сме подготвени. Некои веќе почнавме со првенства, али ќе видиме. Одиме прво со Ерменија, па наредниот натпревар со Грузија. Мислам дека по тоа што го прикажавме во минатото и во квалификациите и во Лигата на нации, ајде нека бидеме фаворити, меѓутоа тоа треба да го покажеме на терен. Така да, све останува на терен. Та, ќе видиме во сабота. Како што читам јас и изјави и по медиуми, сигурно дека гледаат со други очи, али пак, како што кажав, треба да покажеме тоа на терен. Јас мислам дека 100% сме подготвени, затоа што кога ќе излеземе на терен нема тука дали некој тренирал една недела, две недели или три месеци, или не сме играле девет месеци, тоа нема, све паѓа во вода.